Drago mi je što dneska sme tuka na otvaranjeto na tretata po ritmu je samostojna izložba naslovena kako baknati deca, а оваа трета изложба поред е посебно драгоцена и значена за мене, бидејќи има хуманитарен и донаторски карактер. Инако Бакнати деца е делот еден поголем серијал што го правам со години насловен како Бакнато време. Како се создаваше овој серијал Бакнати деца? По Тохридското кале и тврдина и Скопското кале, на моите платна сакав да ги отсликам нашите деца в услови на светска пандемија и голема изолација, барајќи светлината на животот за да ги отсликам детските души. Нивните души во тажни и солзни мигови, но во среќни и радосни денови, постепено ги насликав на моите платна за да ги овековечам, за да ја пренесам на светот мојата порака, односно неоткриена вистина. Платната на свој сликовит начин отсликуваат детски мигови и го прикажуваат детскиот свет. Додека ги стварав моите слики, ја барав силата од Бога, што ја вградив на моите платна, за да ги дарувам таму каде што сметам дека е потребно. Сликите ќе бидат подарени на детското одделение при клиничката болница Штип, Средното училиште за образование и рехабилитација Искра од Штип и трите одделенија при Центарот за социјални работи. Одделението за деца со аутизам, одделението за деца со телесна и интелектуална попреченост и мал групен дом за деца без родители и родителска грижа. На ваков начин денес сите заедно ќе пренесеме пораката на дарување слика, дарување љубов. И тенденцијата е да се подарат сликите во институции каде може да растат и да се развиваат и да донесат многу поголема љубов и радост. Би сакала да се заблагодарам на крај на Министерство за култура за поддршката финансиски учеството во овој проект, како и Заводот за заштита на споменици и музеи на Штип, да се заблагодарам на Универзитетот Гоце Делчев, каде јас припаѓам, и на сите мои пријатели и студенти кои низ годините ми ја даваат целосната поддршка.